što znajete, dobro, SDS oformi plenumi na студенти на професори. Па и Гордана Силјановска, моменталната пратеничка на Мицковскиот парламентот, учествуваше во тие пленуми. Значи, кога се правеа реални обиди да се промени нешто во образованието, се направија да ги срушат тие работи и ги срушија. Дури мислам дека тоа му беше пресвртниот момент од кај што почна Груевски надолу. От тука се виде дека веќе имаат направено Сорос и СДСМ агенда со инволвирање на сите структури во пленуми и дека активно ќе делуваат до крај, додека да го срушат ВМРО од власт, што поосно и го направија, да. Пратеник е на Мицко, а Сорос финансира проекти во и му се заблагодаруваат Вишна. Градоначалници на ВМРО, да помене, на фондацијата Отворено општество.